Куце си се замислил некогаш како актер? Е, постојано животот ти е драма. Актерска приказна. Леле, не очекувам ваков одговор, ама добро ми парираш. Ќе зборуваме денеска за актерскиот живот, за кога е можеби вистинско време родителите да го препознаат талентот кај своите деца и да ги запишат на вистинско место каде што ќе може таа талентираност да премине во нешто повисоко. Теа Ана Мија, така ни се во студио, еве ги гледате нашите три прекрасни дами. Добре ни дојдовте. Добро ве најдовме. Во хор. Да. Како сте, девојки периодов, како поминуваат подготовките за вашата нова сезона? Впрочем, бидејќи минатата година, исто така бевте дел од нашата утринска Натилма и најавивме што се ќе понудите. Е, сега понудивте и тоа супер помина, нели, во изминатата година. Ке ни раскажете што се направивте, но и што ново ке не очекува. Само без глумење, овака, искрено. Не, не, наискрено. Па добро, јас и Мија и приватно се знаеме, веќе сме уходани, како да кажам, во ова наше детско-младинско каче. И навистина, претходната година си поминавме многу убаво, имавме навистина многу-многу талентирани млади деца, морам да признаам. Сите? Така, да. Невероятно, дори. Еве, една донесовме со нас. Така што, ете, и оваа година продолжуваме со истото темпо, тој 9-месечен курс, така да го наречам. Ана, зошто се одлучиве конкретно да го посетиш нивното драмско студио и како си го припозна ти сама талентот, веројатно, или жилбата ете да се занимаваш со нешто вакво? Па, мојата жилба за драмата, за актерството, почна уште во основна школа. Имавме представа каде што јас глумев не некоја значајна улога, како не главна, ама и од таму. Ама секоја улога е главна. Да. Без разлика. Нема мали и големи. Па не, да. Тоа е. Некогаш можеш и да молчиш цела представа, ама а да бидеш најдобар. Тоа да биде суштинското во целата представа. Да, баш така. И од таму ми се појави желбата за глумата. И во школа, каде што учам во Никола Карев, професорката по говорење ни додели вакви флаери. И решив да ги посетам, да видам како е кај нив. И какво е искуството е кај нив во овој период? На што заедно работевте во изминатата година? Што создадовте заеднички? Што научи од студиото? Па научив да си ги искажувам емоциите преку тоа. Всушност ништо не глумиме, тоа е све е природно. Па да, баш така. Да излезат чувствата на површина. Да. Па нема глума поточно живењето на сцена има име глума. Инаку тоа е огледало на животот. Да. Како и да го свртиш, мислам. Мија, како луѓето ќе се случите дека многу често родителите ги насочуваат децата по спортски активности да тренираат спорт некаков и така натаму. Веројатно многу почесто ги запишуваат и на вакви работи бидејќи има и што да се понуди веќе кај нас порано. Ќе кажете вие во вашето детство како било, дали имало каде да се запишете, каде да одите, каде да си го насочите вашиот талент, но како родителите еве да го препознаат она што е она суштествено кај децата што треба да го познаат за да дојдат и да бидат дел од вашето драмско студио, бидејќи работите и со мали деца, од која возраст? Од 8 години. Од 8 до 18. Така. Па не знам, јас и теа сметаме дека, а и тоа се испостави како точно и минатава година кога почнавме со дечињава да работиме, дека всушност сите деца имаат талент. Меѓутоа, веројатно, обштествените норми, сите случувања во животот некако ги инхибираат дечињата. И тој талент останува, меѓутоа е некаде затворен длабоко во нив. Не знам, немавме никаков, затоа може би не е чудно што велиме сите дечиња што ни беа минатата година беа талентирани. Го очекувавте тоа или? Не знаевме со што ќе се соочиме, затоа што ни беше прва година. И затоа и решивме да продолжиме, затоа што по-добро искуство не сме имале до сега, ми се чини, од овој аспект.
Но како да го познаат детенцето? Не знам дали има некој репер конкретен, е, дете во ми е. Значи, имаше деца што ни доаѓаа што беа затворени, срамежливи, а се опуштија и излезе дека се всушност стварно талентирани и уживаат на сцена, што е всушност и најубавиот најубавиот аспект на крај. Ние почнавме со многу, извини ми, такви креативни вежби, едноставно, да, за развој на имагинација кај детето. И мислам дека тука се опушта кога ќе му дадеш да прави нешто во кое што ќе ужива. Така што смислувавме со Мија многу креативни задачи, посебно за малите, бидејќи пристапот кон нив беше навистина многу потежок од колку кон средношколците. Така што мислам дека на почетокот баш тоа им беше забавно. Зошто е потежок кај нив? Затоа што... Ајде сега, педагошка гледна точка. Потешко е затоа што детето не можеш да го излажеш, не дека средношколецот можеш да го излажеш, нема овде лажење, меѓутоа тие се многу поосетливи и треба многу да внимаваш во кој момент ќе го пофалиш. Одговорността како голема. Ќе го пофалиш. Поддршката и пофалбите се Абсолютно. Многу важни. Знаеш, на се нешто... И ако нешто што... не е правилно, како тоа да го направи, ама треба да се најде начин. Да, па работата е што на сцена нема неправилно. Нас ни кажувале, што се вели, глупирајте се колку што можете, правете се на сцена, бидејќи од се што ќе направите може да излезе нешто добро. Така што практично на почеток треба да се изолира тој срам, да се прави се што ќе ни текне. Така што, ете, така некако пробавме со Мија на тој начин, да ја охрабриме да прават се што е дел од нивната имагинација. И на крајот и така излезе и двете представи што ги направивме и на крајот на првиот семестар и на крајот на вториот семестар, буквално и со малата и со големата група, се што излезе беше од нив. Ништо не е тука некоја посебна режија или не знам што. Значи, се буквално беше излезено на крајот, нив, само на со мали консултации. Пресликуваат својот свет во кој што живеат или пак си ги вадат некои интересни моменти од нели од детството, од нивниот период, нешто што има станало во спомени. А ние сме место каде што можат тоа да си го покажат. Во пракса. Има ги потекнувавме само да размислуваат. Да размислуваат најчесто да тргнат од себе. Тоа што на нив им е интересно, тоа што нив ги прави среќни или не знам што, од таков тип креативни задачи. Така што се што напиша и смислија буквално беше од нив. Јас и Мија само ги испровоциравме. Да. Во секој случај едно добро, корисно, искористено време за нив, да бидат во еден социјален свет на размена на идеи, искуства, дружење, па и да се научи нешто ново, нели? Ана, која беше твојата улога во представата која што спомена Мија за завршната представа? Во завршната представа глумев две улоги. Првата ми беше докторка, се појавив како докторка на почетокот, а на крајот се појавив како пациент. Што е потешко? Никогаш докторите завршуваат како пациенти. Или диалог? За мене што е потешко? Или попредизвикувачки, не знам, во што се пронаоѓаш повеќе? Веројатно, кога има диалог, па и партнерот треба да ти се погоди да те води, така? Да. Но кога е монолог, си оставен сам на себе. Не знам, еве, конкретно за двете работи, какво е твоето размислување? Што повеќе, во што повеќе се пронаоѓаш? Да си сама на сцена или, нели, или да биде тоа диалог со некој? Па за мене, најискрено, и двете се тешки, кога вака гледаме. Монолог е кога ти сам збориш пред сите и ти сам се објаснуваш. Се зависи од сам себе. Тоа сакам да кажам. Ако има партнер, може би малку полесно, бидејќи се водите еден со друг. Не знам, поправете ме ако не е така, ми е и теа. Па ние работевме со нив, прво почнавме од најона базична основа, токму од тие монолози тргнавме, баш како што кажавте. Тие има задача да напишат монолози од позиција на предмет, да се замислат еве дека се пенкало и што би се случило ако тоа пенкало зборува и има чувства.
всушност свој проблем да искажат преку некој предмет. Проблем, среќа, што и да е, не е важно. Некаква емоција, но преку предмет. Тешко е тоа да се доближи или пак да се натера еден млад човек? Па за мене беше тешко. Затоа ама се сплаташе на крај. Да. Да, ама супер представа направивме на крај. Ајде ве од ваш аспект со оглед на искуството што го имате, работата и така натаму, беше отворена за пошироката публика или само за како велиме family members? Па првото што го правевме и со поголемата група, тоа беше склоп токму на тие монолози кои што беше онака баш нивен еден чист нивни приказ, баш на нивни интимни приказни и чувства. Па таков беше и просторот каде што го игравме, не класична театарска сцена. Еден алтернативен простор каде што немаше многу простор за поголемиот дел на публика, така што им оставивме простор да си поканат тие, да ги поканат нивните луѓе и пријатели. Луѓето кои што им значат веројатно за критика. И мислам дека навистина дури нивните родители од некој од нив се изненадија дека па јас не знаев дека моето дете има вакви чувства и дека моето дете вака размислува и може ова да го прави. И тоа за мене и за Мија беше навистина многу големо задоволство да го чуеме дека самите родители се изненадени и задоволни. Да, не знаа дали е вистина или глума. Да. Ама чиста вистина беше. Да, чиста се шегувам. Да. Затоа што секојаш на такви сцени или пак на такви представи луѓето, односно децата си кажуваат она што го чувствуваат, а они не знаат да бидат поинако, нели? Да, баш така. Периодов ви е период на уписи. Да. Така, може да кажеме каде може да ве најдат и за кого се важат уписите, бидејќи оваа група која што веќе постои си продолжува веројатно на ниво погоре. Да. Така? Па ние да имавме идеја со Мија да продолжиме и со претходните, бидејќи веќе имавме претходно спремено програма што би работеле во наредните неколку години. Така што на големо изненадување на вистина и на нас не е многу кејф што сите што беа лани продолжуваат повторно. И со нетрпение ги чекаме новите. Од кога стартувате? Почнуваме од 2 октомври, тоа е понеделник. Се наоѓаме поточно во Дебар Мало зад Вардар Мебел. Значи, центарски сме лоцирани. Часовите никаде би биле во попладневните часови. Да речеме од 5 часот до 9:30. Тоа е зависно од тоа колку ќе се јават во која старосна граница и така натаму ќе ги формираме групите. Друго инфо што би можела веќе спомна, да, два пати неделно. Креативни вежби се прават. Така, креативно, креативно ниво работиме. По ние методи и методски единици со кои што не учеле и нас, не измислуваме топла вода. И тоа е тоа. Так. Може да не најдат на нашиот фан-пејдж, сцена Дебар Мало. Така, сите оние кои што се заинтересирани, верувам дека ќе стапат во контакт, а она што вие можете да им го ветите дека ќе има добра забава, но секако. И едукација. Дека, да, се надевам дека ќе дојдат во многу поголем број од минатата година. Да, и дека да, ќе создават уште многу убави работи, уште многу представи и ве чекаме да ни дојдете повторно, а ние па да дојдеме на некоја премиера. Да, секако ќе ве поканиме. Да, се надевам дека пред се јас и Мија станува збор за дружба, нели? Едноставно треба и забавно да им биде на тие деца, меѓутоа смислуваме начин како преку таа забава да ја научат суштината на ова и воспитувањето да се оди во театар. И забава до бесвес и едукација. Е, така. Значи, и год се може да го земете. Може да го дојдеме. Да, сениор група. Ќе направиме сениор сениор. Да. Идеја имате. Готово. Готово. Иве, Гуцески, ти прочитам нешто од нивниот флаер. Видите, имаш фантазија за цел свет, секогаш да знаеш што да кажеш, со поглед да се разбереш со најблиските, ете така со некој таков поглед, сите да те знаат и заедно со нас можеш навистина да станеш актер. И многу добро напишано. Да. Значи сите што сакаат да станат актери, нека им се приклучат на овие три прекрасни дами. Ви благодариме многу и да дојдеме на премиера што поскоро. Да. Фала и на вас.